Секој нормален човек што прочитал повеќе од 5 страни историја знае дека не постои македонски идентитет, одделен од бугарскиот пред 1944 година, провоцира повторно Красимир Каракачанов, шефот на бугарската одбрана, уште еднаш повтори дека бугарите и македонците зборувале ист јазик. Тој вели му кажал на Заев дека 3 години не сториле ништо и кога дошол моментот за решение, веќе било доцна. Не може да хапеш раката којато те подкрепе. Не можеш да јадеш раката која те подкрепува и која ти е подадена со едно братско благородство во буквална смисла. Братско затоа што ние сме еден народ и говориме еден јазик. Што и да ми зборуваат и објаснуваат за идентитетот, идентичноста која што била многу древна. Секој нормален човек кој што почитал повеќе од 5 страници историја поврзана со Македонија, знае дека таква идентичност одделна македонска, одделна од бугарската нема пред 44-та година. За Каракачанов сега проблем е и што во Македонија немало бугарски медиуми да ја шират пропагандата на источниот сосед. Бугарски медии в Македонија няма. Има српски, има сјакакви, но бугарски няма. Бугарски медиуми во Македонија нема. Има српски, има секакви, но бугарски нема. И Скопје продолжува да тврди дека било нормално, демократско и плуралистичко општество. За 30 години откако Македонија е независна држава, таму не се решил ниту еден бугарски медиум да извади лиценца и да се распространи. По каболските мрежи нема бугарски телевизии и по трафеките нема бугарски вестници. И тие тврдат дека го променили односот кон Бугарија. Вие верувате ли? Јас не им верувам. Дека Македонија ќе мора да ги прифати бугарските уцени преку анекс договор, порачи претседателот на источниот сосед Румен Радев, вели држава морала да свати дека патот кон неју не минувал преку европските метрополи, со барање да се прави притисок кон Бугарија, туку преку Софија. Ние сме две држави, ние сме братја. И договорот беше добронамерен. Ние сме две држави, ние сме браќа и договорот беше добронамерен. Но кога се виде дека минува една година како тој не се почитува, јас во 2018-та кажав дека треба нов анекс. Тогаш имаше една единствена политика – подкрепа за Македонија. Каракачанов повторно кажа дека нема да се прави компромис со антибугарската политика и не го интересирало што делот европските партнери имале поинакви ставови од Софија.